Целта на денешната посета во Негорци е да ги запознаеме граѓаните во овој дел од Република Македонија со новата програма на ВМРО-ДПМНЕ, програма во која што централно место имаат креирањето на работните места, инвестициите, подобрувањето на животниот стандард и благосостојбата на граѓаните. За таа цел имаме предвидено бројни мерки, имаме јасна визија како тоа да се направи, на кој начин да се подобри животниот стандард во интерес на развојот на економијата. Разговаравме за она што на овие избори е најбитно и најприоритетно, а тоа се националните интереси. Она што го имаме е Република Македонија, можеби мала, но за нас толку многу голема, за националните интереси за кои што сите пред нас се бореле и сѐ она што треба на нашите деца и на идните поколенија да им го оставиме. А тоа е Република Македонија со сите свои карактеристики и обележја, со македонскиот народ кој што секогаш на Балканот значел многу и направил многу, како наназад низ годините, така и бевме сведоци и минатата година во една криза која што имавме, покрај политичката криза, како сите институции функционираат.